по повторно е во националниот тим. Горане, како се чувствуваш? И сигурно дека фудбалската јавност во Македонија го очекува Горан во вистинско светло, со добар квалитет и да биде еден од лидерите во нашата репрезентација. Како прво, добро ве најдов. Одамно се немам видено овде исто со вас, новинарите, со сите од телевизии, така да сакам да ја поздравам цела македонска јавност. Значи, овде не сум веќе за репрезентација, дојде години и пол дена има. Така мислам од прилика, така да ова што се случи пред години и пол дена, мислам дека не треба такви работи да се спомнуваат сега, кога имаме нов циклус, тоа е поминато. Така да разговарав исто денеска со директорот Петар Милошевски, со лекторот, и тоа го решивме, значи, што било поминато, сега треба да се концентрираме на овие прво пријателски напревари, а после тоа имаме исто и квалификации, добар циклус кој треба, значи, да даде секој играч, сите заедно да дадеме максимум и на собствено да го исполниме тоа што го кажа селекторот. Благодарам.